Општина Виница го потпиша договорот со фирмата изведувач за проектите за атмосферска канализација и асфалтирање на улица, што ги распиша локалната самоуправа. Овие проекти се реализираат со кредит од Светска банка во висина од 37 милиони денари, изјави градоначалникот на Виница Емил Дончев. Овој проект е еден од најважните за општина Виница, предвидени за изведување оваа година. Проектот чини некаде околу 37 милиони денари од програмата на кредитирање на Светска банка. Ова е втор проект на општина Виница преку оваа програма за кредитирање од Светска банка и со ова сметам дека ќе го подобриме уште повеќе стопанскиот развој на Виница, бидејќи се работи за улица во новата индустријска зона на Виница. А со атмосферската канализација ќе го решиме долгогодишниот проблем на граѓаните на општина Виница, кога при врнежи на дожд се натрупува огромни количини на вода на потегот од влезот на Виница до излезот на Виница спрема Берово. Атмосферската канализација ќе се гради на улиците Илинденска и Браќа Миладиновци, а проектот предвидува и изградба и асфалтирање на улицата 2008 во Урбан блок 12 во Виница. Јас би рекол дека ова е една позајмица, не кредит, бидејќи се работи за каматна стапка од 1,5 до 3%, со грејс период од 3 години и отплата на кредитот од 7 години. На крајот на седмата година, доколку успешно се заврши проектот, а верувам дека ќе се заврши успешно, банката одобрува 20% грант. Изведувач на комплетните работи на овие два проекта е компанијата Изградба од Струмица, која беше и најповолен понудувач на тендерот.